Еве се наоѓаме пред уште еден значаен проект кој се финишира и кој веќе ќе се стави во функција и употреба за граѓаните. Еден проект кој што е изведен во соработка со Бирото за регионален развој и Општина Струмица, една инвестиција која чини некаде вкупно околу 5 милиони денари, од кои половината од тие средства ги обезбедува Општина Струмица. Конкретно се работи за патот, асфалтирање и пробивање на патот кој ќе поврзува двете населени места, населеното место Кукли со населеното место Градско Балдовци. Се нуди уште еден алтернативен пат на веќе постоечкиот кој постои, се поврзуваат две населени места. Според сите наши сознанија и впечатокот на населените места кои ги тангира овој пат, многу значаен пат, ние и сами се уверуваме во таа работа, пристап до земјоделските површини и комуникација дополнителна меѓу две населени места. Мене ми претставува големо задоволство што уште еден ваков проект го операционализираме и го ставаме во функција на служба на граѓаните. Со тоа уште еден чекор кон подобрување на квалитетот на живот во населените места, која ни беше и една од главните заложби. Со задоволство можам да најавам дека такви проекти, еве, се на пат и наредни да бидат во функција. Можам да најавам дека исто така со преку ИПА фондовите и Европската комисија обезбедивме средства за адаптирање на општински простории во две градинки, тоа се во населените места Куклиш и во населеното место Муртино, и тоа е исто еден значаен чекор во подобрување на квалитетот на живот во населените места и во подобрување на квалитетот на понудените услуги на Општина Струмица. Мислам дека овој тренд ќе го задржиме. Знаете дека, еве, размислуваме за некои други проекти, како што е патот, евентуално можната обезбедување на комуникација меѓу населеното место Свидовица и населеното место Сачево. Исто сметаме дека е значаен, се разбира дека тоа ќе го направиме после сондирање на мислењето и на локалното население. Знаете дека неодамна пуштивме во употреба еден друг пат, тоа е патот од населеното место Муртино до населеното место Еднокуќево, кој исто така е многу значаен пат. Мислам дека квалитетот на изведбата ја видовме, се уверивме со нашите стручни служби дека е на доста високо ниво и мене ми претставува задоволство со вакви квалитетни проекти навистина конкретно нешто да покажеме дека навистина сме заложени за подобрување на квалитетот на живот во населените места.